Добар ден. Дечко, дое ти овде ке до мене седни. Почитувани гледачи, до сега сте не гледале како емисија К-15 и тоа е точно, пишува и тука, а вие се К-15 го гледате затоа што била најдобра, вие ќе одлучите. Дали била најслаба, вие ќе одлучите. А во тоа, што понатака ќе гледате од нашата емисија, тоа се песни, игри, скетчеви, реклами. А другото, што нашите јунаци од К-15, нашите добри глумци, мислам добри актери, се носени, носат перики, мустачи и бекенбарди. Во тоа нема да сумњате дека ние понатаки ќе работиме, затоа што нашата Егејска Македонија, Вардарска Македонија, уствари и Пиринска, тоа не останува оптек, затоа што ние секогаш сме со вас и ќе бидеме заедно. Секогаш. К-15!